Иако се смета дека хронично болните лица, особено пациентите со кардиоваскуларни заболувања, се помеѓу најизложените на ризик да заболат од коронавирусот, кардиологот од Охрид Никола Бакрачевски смета дека сознанијата за COVID-19 базирани на докази се се уште оскудни, бидејќи искуствата на светската медицина со овој вирус вели се не подолги од една година. Секако дека ние како без разлика што сме кардиолози и што претежно се занимаваме со кардиоваскуларна патологија, ние сме обврзани да ги пратиме најновите сознанија кои пристигаат од светски релевантни институции за примена на одредени алгоритми и протоколи во лекувањето и во диагностиката и во лекувањето на COVID-19 пациентите. Од почетокот на пандемијата во Охридскиот центар за кардиоваскуларни заболувања, поради ургентноста биле третирани пациенти со срцеви заболувања, а кои веќе били инфицирани со COVID-19. Има случаи каде што во текот на една COVID-19 инфекција се зафаќа и срцевиот мускул, меѓутоа повторно ќе кажам, тие не се податоци кои се базирани на докази за кои што со сигурност можеме да тврдиме дека во една COVID-19 инфекција зафаќањето на срцето е баш предизвикано од таквата инфекција. Но невролозите веќе гледаат влијание на COVID-19 врз лицата со мозочен удар и други невролошки заболувања. Се особено подложни на развој на компликации и смрт кога страдаат од инфекција COVID-19. Од искуствата во Кина знаеме дека околу 6% од пациентите со инфекција COVID-19 развиле мозочен удар како резултат на компликација од инфекцијата. А околу 30 до 40% од пациентите страдале од некое друго невролошко, од некоја друга невролошка компликација на COVID-19 инфекцијата. Божиновска вели дека постојат голем број на докази дека COVID-19 симптомите вклучуваат широк дијапазон на невролошки манифестации кои се поделени во три стадиуми. Од најлесен со појава на изгубено чувство на вкус и мирис, па се до појава на слабост, делимична одземеност на екстремитетите, нарушување на говорот, губиток на равнотежата и потполна парализа. Понекогаш епилептични напади, нарушување на свеста до кома. Божиновска вели дека дополнителен проблем е што пандемијата сериозно се одразува врз помошта и третманот кој им се пружа на овие пациенти. Приемот во болница и третманот на мозочните удари е под закана. Причина за тоа смета дека е претворањето на центрите за мозочен удар и невролошки доделенија во државата во ковид центри. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.